Основниот суд Скопје 1 вчера донесе одлука во согласност со Законот за кривична постапка на Република Македонија, во кој јасно е наведено во членот 12 дека материјали кои се обезбедени на незаконски начин никако не можат да се користат како доказ, ниту пак врз нив да се заоснова судска одлука. Во член 93 пак е наведено дека судот ваквата одлука може да ја донесе до завршувањето на истражната постапка. Ваквите материјали треба и мора да се прогласат за незаконски и да не се користат во ниту една постапка, односно да се издвојат, што јасно се пропишува во членот 93 од законот. Прислушуваните материјали се обезбедени на незаконски начин, значи со сторување на кривично дело од страна на агентурната мрежа на Верушевски, кои криминално и самоиницијативно го прекршиле законот и вршеле снимање на телефонските разговори. За тоа снимање немале одобрение ниту од обвинител, ниту од суд, ниту од било каков друг надлежен орган. Според тоа работеле незаконски и на тој начин ги прибавиле материјалите, врз основа на кои поднеле барање до обвинителството за отворање кривична постапка. Како такви материјалите не можат да се користат во судска постапка, одлучи вчера Основниот суд. Иако СДСМ знае дека одлуката на судот е законска и кристално јасна, сепак тие соочени со својот очај и негативна енергија, сакаат да прават драма, иако нема никаков основ за тоа. Токму на изработка на овој нов закон за кривична постапка работеше работната група која беше предводена, односно чиј председател беше социјалдемократскиот жесток поддржувач Гордан Калајџиев, кој важи за советник на Заев, и професорката Гордана Бужаровска, која исто така е поддржувач на СДСМ, учествуваше во работната група. СДСМ учествуваше во изработка на законот кој го предвидува основот на кој судот ја донесе оваа одлука. Основниот суд во Скопје во овој случај донел законска одлука за некористење на прислушуваните материјали, и тоа користејќи исправен основ како што се користи во Соединетите Американски држави и во државите членки на Европската унија, во чии што закони се предвидува исто како во македонските, дека доказите прибавени на противправен начин не се допуштени во рамките на кривичната постапка. Такви се Белгија, Кипар, Шпанија, Грција, Ирска, Италија, Луксембург, Малта, Холандија и Португалија. Па според тоа, прислушуваните материјали на Заев не би можело да се користат во судската постапка ниту во една од овие земји. Целта на овие македонски, европски и американски законски решенија е да се обесхрабри загрозувањето на фундаменталното право на почитување на приватниот живот преку одбивање на доказите прибавени на противправен начин, вклучително и преку загрозување на правото на приватност.